Чувствувам потреба, а и чувствувам одговорност дека треба да им се обратам на сите оние кои мислат дека живееме у шупа. Или распоредот е убав, али народот седиме на клупа. 30 години никако у игра да не пушта. Проблемот е со брат ми, игра у тимот у врвот и неќе да ми го отстапи името на грбот. Он им е битен играч, јас сум онака. Неќу да го јадам, тренеру дај ми шанса. Со Тајсон у ринг преговараме, ќе го јадеме или ќе се договараме. Сестро, брат со брат се караме, ништо не работиме и само оговараме. Ни фали љубов, ни фали слога, ни фали школо, ни фали Бога, фали култура, а и канализација, стоп на емиграција со легализација. Е, тогаш ќе сме економска сила. Брату, смени закон, рецептот го имаш. Плюс и народов да ни се олабави од ТВ културно-едукативни шамари. Заборавивме да се смееме. Туги песни присвојуваме, нашите не ги пееме. А успут продаваме идеали, и тоа преку истите ТВ канали. Ни фалат евра, пошто тие тука што останаа, останаа без денара. Оние не сум курва, мене нема да ме купат. Не се свесни дека највише ги дупат. Знам дека ги боли и мене ме боли. Јебено сите не боли што сме боси и голи. Ало, никој не би сакал име да мења. Али јеби га, друга опција нема. Има уште два-три дела за да биде цела. Кој ви е курот сега, зарем и Војо ве предал? Егејците реална битка водат. Пробувам да ја сватам нивната болка. Ги знам приказните на дедо Ангеле, што све изгубиле и колку многу страдале. За нив темата е болна, но ние сме нова генерација, тоа не е наша војна. Ние би Грчка на море, ние би Милано, Париз, Брисел, Амстердам, Европа, свет и многу пари. Ние сме растени со MTV и интернет. Желбата за светов е наш едини интерес. Не сакав јас, но совеста проговори. Морав да ги засенам дебилните изговори. Ко сега сите документи треба да ги смениме. Доаѓа од луѓе што веќе тајно ги смениле. Няма проблем, ние сме братја. Всички се предаваме за шибана заплата. Не те оправдувам, али те разбирам, но ти да се инаетиш, е, тоа не го разбирам. Ни фали разбирање, фали почит меѓу мене и тебе, но без фолирање. Може би и грешам, но знам дека сум направил сѐ за ова срање да го сменам.